Планот е во владина процедура за усвојување, а сите документи се достапни на јавноста на нашата веб страница на интернет. Јас искрено се надевам дека имплементацијата ќе започне што е можно побрза и дека ние ќе успееме да ги намалиме антропогените притисоци врз оваа клучна жишка точка на биодиверзитетот, која што ги трпи последиците од климатските промени, од природните циклоси и осцилации, но и чисто од неодговорното однесување на човекот кон природата.